Најверојатно некој спиритуален танц, музика која што ги спојува душата и телото. Во моментов работам на тоа, имам две издавачки куќи, едната е Morion Records, другата е Sounds of Akasha. Генерално сум фокусиран на тоа и го привршувам мојот четврти албум, кој што треба да излезе најкасно пред летото, веројатно мај или на почеток на јуни. Немам нешто што не сум остварил, презадоволен сум од цела кариера. Веќе со моите издавачки куќи креирам одреден правец, препознатлив во светот. Мојата музика е многу оригинална и лесно препознатлива и сега има огромен број нови артисти кои што го пратат тој звук. Тоа на некој начин сум оставил светско влијание. Буквално секој ден добивам демо материјали од луѓе од Бразил, од цела Европа, кои што буквално звучат како мене. Така да сум оставил одреден печат.